Ожалостен Štipjanec na grobот на својот син инсталирал камера за да види кој во претходните 4 години на болката му додава нова болка. Имено за целиот период од смртта на неговиот рано починат син, некој упорно му ги краде свежо поставените саксиски цвеќиња, кои неговата сопруга грижливо ги носела на гробот на застанатата младост. Не можевме со сопругата да издржиме повеќе. Бев во полицијата и се жалев, но ми рекоа дека штетата е мала и дека последиците за крадецот ќе бидат мали. Се жалев и во Исар, но во сите случаи крадецот беше поитар од чуварите. Објаснуваше ожалостениот родител. Од овие причини тој деновиве на гробот инсталирал камера. Ја се даа камерата. И сега те желам да идеме некако зим. Камерата е снимала. Не знаејќи што го чека, крадецот се појавил веќе наредниот ден, но и неколку дена потоа. На изглед сериозна жена во години била таа што символичната родителска утеха ја носела на друго место. Да, па сигурно, што ќе прават? Дека ги носи. Од секаде зимат, од секаде, не е само од нас. Не е само од мене, од секаде зимат. Се што е добро одбират ги таму, одат и одбират. Само оваа година од нивната фамилиарна гробница жената украла околу 40 сакции со свежо цвеќе, а во изминатите 4 години бројката е огромна. Па преку 150. Јадам стално таму, секој ден и носам цвеќе. 150 со саксија, не зборам онакви ситни. Само оваа година околу 40 саксии има загинат. Околу 40. За полицискиот час, кој беше 8 саата, 24 на ноќ ми земја. На ден на ноќ. Овој случај коинцидира и со други идентични поплаки, па веројатно од тука и се повеќе се аргументираат тврдењата дека станува збор за ситен бизнис, односно препродавање на цвеќињата. Гарантирам дека во прашање е препродажба. Вклучени се поединци и некои цвеќарници во и надвор од Štip. За да се дистанцираат од овој криминал, некои од трговците цвеќари на саксиите веќе ставаат свој потпис или печат, бидејќи нивните цвеќиња завршуваат кај конкуренцијата по пониска цена. Изјави гледач на ТВ Стар кој посака анонимност. Што по ова ќе преземат сите надлежни е неизвестно, но додавање уште болка на болката е премногу.